Да, повелете. Повелете. Поштено уживај. Регионален развој фаза 2, кој што е финансиран од страна на Министерството за локална самоуправа и Финансиската агенција за развој и соработка, Центарот за развој на Скопски плански регион денеска отпочнува со реализација на циклус на форумски сесии, форуми на заедницата. Овие форуми ќе имаат за цел да номинираат и да приоритизираат идеи и концепти од проекти во две програми. Едната програма е оваа на Министерството за локална самоуправа и Швајцарска агенција за развој и соработка, која е со висина на буџетот 336.000 швајцарски франци, а втората програма е програмата на владата за рамномерен регионален развој, поточно програмата за планските региони, која е со буџет од 30 милиони денари. Денеска учесниците на овој форум ќе имаат можност да дискутираат и да приоритизираат проекти кои што ќе допринесат до развој на заедницата и кои што ќе допринесат до решавање на проблеми и приоритети на Скопскиот плански регион. Поканети се општините, градоначалниците, поканети се канцелариите за локален економски развој на општините, како невладиниот сектор, граѓанскиот сектор, бизнис секторот и сите останати чинители на општеството, како и граѓаните. Самиот овој начин на приоритизирање на идеите и на потребите ќе го каже овој форум. Затоа е ова еден партиципативен пристап, транспарентен пристап и начин кој што ќе овозможи самите чинители на системот на општеството да ги дадат своите цели и приоритети. Очекуваме дека општините пред се, кои што се директни оние корисници на овие средства, ќе можат преку своите претставници да обезбедат приоритети кои што ќе овозможат подобар стандард и подобрување на условите за живеење во Скопскиот плански регион. Лично мене, ако ме прашувате, на Скопскиот плански регион му недостигаат повеќе иновативни проекти, му недостасуваат повеќе проекти кои што ќе имаат компонента на дигитализација, ќе му недостасуваат проекти кои што ќе имаат социјална инклузија, родова еднаквост, заштита на животна средина пред се, како и останати други мерки кои што се во програмата за развој на Скопскиот плански регион. Благодарам.